Разговараме со директор заштити и спасување, доктор Шаван Салиев. После вчерашните и денешните најави дека имало некои си потреси во Република Македонија, поточно во Скопје, може да ни кажете од ваша страна како директор на заштити и спасување, кои мерки се превземани и како стојат работите во моментот? Дирекцијата за заштита и спасување како оперативен орган на владата на Република Македонија постојано ги следи сите состојби со вчерашните и денешните потреси кои се случаа во Скопје и останатите градови, посебно со поголема сила магнитуда, некаде околу 5,2 според Рихтеровата скала, беше во 15 часот и 10 минути и преземаме во рамките на нашите надлежности све што е за потребно. Значи, ние секој ден имаме и организирани дежурства, не ради овај настан, бидејќи знаете, земјотресите са не се најавуваат, непредвидливи са, ниту една институција или држава во светот не може со точност да ги детерминира кога ќе се случат, кога ќе настанат. Меѓутоа, ние правиме се во рамките на нашите можности како институција, Дирекција за заштита и спасување, при евентуални такви големи земјотреси, она што е во наша надлежност да видиме во состојба на подготвеност, да можеме веднаш да преземаме соодветни действија. Се надевам и она што е кажување од директорот Гаревски на ИЗИС и другите надлежни институции дека поголем земјотрес нема да се случи во нашата држава и според фактите и она што се зборува нема да се случи такво нешто, меѓутоа имаме во нашата веб страница упасло доколку има и поголем земјотрес некој да се случи упасло како граѓаните да се однесуваат за време на такво еден потрес. Као Дирекција за заштита и спасување располагаме со материјално-технички средства и опрема во смисол за згрижување при евентуално така посилен земјотрес на населението, во смисол имаме шатори за сместување, имаме полски кревети, имаме вречи за спиење, имаме кебиња и сето она што може на населението прва рака да му се пружи као помош. Меѓутоа, останува да бидеме внимателни и да ги пратиме сите состојби во врска со овие потресувања кои и денеска неколку се случува. Информации на терен каде што се случија овие потреси укажуваат на помали штети во смисол на напукнатини на некои зидови, одредени други делови од стамбени објекти и така натаму. И има некои повредени градени ради паниката која настанала во моментот на тоа потресување, во дејство на бегство на истите или засолнување, се повредени одредени градени. Исто така, има сигурно и друга материјална штета, меѓутоа сигурен сум дека таа материјална штета од надлежните во државата преку владата на Република Македонија дека ќе се санира.